Ете, тоа беше последната вест во овие први утрински вести, а сега е време за малку повеќе едукација околу нешто што сум сигурна дека ќе го задржи вашето внимание. Прва гостинка на нашата Искра ова утро повторно, како и секој петок, ни доаѓа од болницата Аџибадем Систина, а тоа е доктор Маринела Василевска, генетичар. Добро утро, добре ни дојдовте, докторка. Добро утро, добро ве најдов. Искра, добро утро и за добро тебе. Добро утро, да. Живо сум заинтересирана да слушнам пред да го започнете вашиот разговор. Дали и денеска во овој 21 век можеме баш за се да ги обвиниме гените, доктор Маринела? Точно, за све се криви гените. Убаво да се има дежурен виновник. Кривец, да. Да, освен што кратко јасно генетичар, но инаку нашата гостинка е и доктор на биолошки науки, воедно е и шеф на лабораторијата за генетика при Аџибадем Систина, така што за темава и тоа како компетентно и стручно лице. Добро ви утро и од мене. Пред да преминеме самата тема, јас би сакала вака малку општо за самата гранка генетика. Што представува таа? Генетиката е наука која што се занимава со проучување на наследните особини, кои што ние ги добиваме од родителите, односно се пренесуваат од родители кон деца. Додека генетските тестирања се медицински методи кои што ние ги употребуваме како би можеле да ги пронајдеме генетските промени кои се одговорни за одредени генетски состојби или генетски болести. Пребарувањето на генетските промени може да се врши на различни начини. Може да правиме кариотипизација, односно анализа на хромозомите во секоја клетка од човекот. Ги утврдуваме бројните неправилности, но и структурните неправилности од типот на реаранжмани на хромозомите, како што се балансирани транслокации, инверзии, делеции, дупликации и така натаму. Колку се значени тие анализи за нас, пациентите? Па, многу се значени, значи има таргет пациенти кои што е битно да ги направат тие испитувања. Значи, сите лица со лична или семејна историја на одредени генетски состојби, сите лица кои што би можеле да имат некое герминативно, односно наследни генетски промени кои би можеле понатаму да го зголемат ризикот за карцином, сите лица и брачни парови кои што се спремаат за забременување или претходно имаат некаква историја на хромозомска или генетска абнормалност. Тука спаѓаат исто така и бремени жени кои што сакаат да направат пренатални тестирања како би можеле да се осигураат дека ќе имаат здраво потомство. И до какви се, ќе речем, откритија и заклучоци или констатации може да се дојде преку овие анализи? Што се може да се открие? Значи, во нашата лабораторија се достапни сите можни генетски анализи, што се достапни во светот. Во последно време генетската и геномската диагностика бележат интензивен раст, развиток и напредок, така што генетските анализи постојано се менуваат и се надоградуваат. Тоа значи дека ако сега имаме одредени генетски тестови за одредени состојби, да речеме дека за една година тоа ќе се надогради и тие ќе бидат други. Затоа е многу важно. Тоа веќе ќе е застарено од пред една година, така ќе биде, да речеме, застарено. Колку вие успевате да држите чекор со тие светски трендови, со сиот тој напредок што велите? Сите генетски можни тестови се нудат во нашата лабораторија. Ке ги кажам, пренаталните тестови, бидејќи репродуктивната генетика е таа која што најмногу ние ја работиме, иако ги имаме сите други тестови. Кога ќе кажам репродуктивна генетика, мислам на бремени жени кои што чекаат принова и сакаат да направат пренатални неинвазивни или пренатални инвазивни тестирања во зависност од состојбата и од потребата. Ајде тука да разграничиме помеѓу овие два типа. Кој за што служи и кој кога се применува? Така. Најновите технологии ни овозможија сега неинвазивно, безболно, со едноставно зимање на венска крв од мајката, да се изолира фракција од геномот на бебето, односно од генетскиот материјал на бебето. Доколку таа фракција е доволна, може да се направи испитувања за точно одредени генетски, односно хромозомски абнормалности и некои микроделециони синдроми. Овие се сепак скрининг тестови,
Значи, врз основа на овие тестови не може да се донесе одлука за бременоста, но се доста точни при утврдување на Даунов синдром, Едвардс-Патау и неколку микроделециони синдроми. Така што, впрочем, секоја бремена жена може да го направи тоа, затоа што веќе нема, нели, тоа над 35 години, па правење амниоцентеза, тие се вие веќе... препорачувате секоја бремена жена да ги направи? Секоја може, значи тоа е по личен избор, не Не е задолжително, да. не е задолжително точно. Меѓутоа, мислам дека е доста добро да направи за да може да си има мирна и спокојна бременост понатаму. И ако се покаже некој сомнеш на тие неинвазивните тестови, тогаш се преминува на другите инвазивни, така ми Точно. доаѓа. Значи, доколку имаме висок ризик за одредена состојба, точно пишува која состојба, а во тој случај ние сме должни како болница, како лабораторија да им понудиме и да им направиме диагностички тест, амниоцентеза или хорион биопсија, во зависност од неделата, со тоа што брзо и точно диагностички ќе утврдиме дали резултатот од пренаталниот тест е точен или понекогаш знае да има отстапувања и да не биде баш така како што кажува. Затоа велам дека тие тестови се скрининг и мора да се потврдат или да се исклучат со диагностички тест. Дали токму овие тестирања се најчестите кај вас? Дали поради тоа започнавте можеби со нив сега? Па можеби не се најчести, бидејќи ние многу работиме репродуктивна генетика кај парови кои што имаат проблеми со забременување, кои што имаат повеќе спонтани абортуси, се спремаат за инвитро фертилизација, сакаат да направат и преимплантациони генетски тестирања на ембрионите, значи претходно мора да се направи кариотипизација за да ние знаеме каква е генетската основа. И други тестови, сите можни тестови ги правиме. Кои се другите, еве? Освен овие најчестите, какви се тестови има кај вас во вашата лабораторија? Да, значи во последно време со развојот на геномската диагностика се појавија генетски панели, целосно екзомско секвенционирање, целосно геномско секвенционирање, со кои што може да се утврдат одредени генетски состојби кај деца со пречки во развојот, потоа кај лица кои што може да имат герминативни, односно наследни основи, кои би можеле да им го кренат ризикот за одредени карциноми. Потоа тестови за скрининг за носителство, да речеме, некои родители имаат дете со цистична фиброза, се прават тестови да се види дали, односно веројатно се родителите носители на тие генетски мутации, но да видиме кои се тие, како би можеле за следна бременост да ги побараме пренатално пред да се роди нели детето. Но во вашата лабораторија не вршите само тестови, има и други услуги, така? Да, значи со зголемувањето на бројот на лица кои што имаат потреба за генетски анализи и со развојот и напредокот на генетската диагностика, која што рапидно расте и се менува, се појави потреба да се прави генетско советување во врска со генетските тестирања. И за кого е наменето тоа советување? Значи, како што спомнав предходно, сите лица со лична или семејна историја на наследни болести, парови кои се спремаат за забременување или имаат дете со некаква хромозомска или генетска абнормалност, тука спаѓаат лицата кои што би можеле да имат наследна основа за карциноми, некои неуродегенеративни болести кои што се late onset или така наречени адултни форми. Тоа значи дека лицето има генетска промена, но таа во детството и во младоста нема да се експресира, но ќе се појави подоцна во животот на 50-60 години, такви се например Алцхаймер болеста или Хантингтон и така натаму. Како изгледа едно советување кај вас од моментот кога ќе пристигне пациент? Да, значи во две фази тоа се извршува. Имаме предтестирање, кога се зема фамилиарната историја. Мора да се утврди дали одредена генетска состојба или било каква состојба се пројавува и кај други членови на семејството. Потоа се разговара и се објаснуваат генетските состојби, се заедно со пациентот се објаснува кои диагностички, предиктивни, преимплантациони и други генетски тестови би можеле кај нив да бидат употребени. Што е најважно, се објаснува што може да се очекува од тестот. Значи, каква диагноза ќе се добие
дали би можело да се добие, но пациентите мора да сватат дека тие тестови имаат и собствени ограничувања. Значи, доколку направи некој генетско тестирање од одреден тип, треба да знае дека не се испитува све од целата генетика. Сепак има и целосно геномско секвенционирање каде што целокупната генетика може да се испита и да се кажат ризиците за одредени болести, но тоа е веќе од типот на персонализираната геномска диагностика. Тоа може да го прават, да речеме, и здрави индивидуи, меѓутоа, кога имаме генетски состојби, тогаш мора точно да се одреди кој генетски тест треба да се направи, за да може да има пациентот бенефит и потоа да се утврди какви третмани, односно да се реферираат кон соодветните доктори од областите и од нашите оддели. Да, што се случува токму во оној момент кога ќе е позитивен тестот? Што понатаму? Така, тоа е една тимска работа со нашите доктори, во која што ние позитивниот резултат го конзилиарно го разгледуваме, разговараме за тоа какви се импликациите за наследување кон потомството или кон членовите на широкото или потесното семејство. И откако ќе излезе, да речеме, некој позитивен резултат, ги објаснуваме резултатите на едноставен начин. Значи, на начин на кој што пациентот би можел убаво да разбере, потоа се реферираат кон докторите од областите, како би можеле истите да добијат соодветни медицински превентивни или скрининг прегледи и тестирања и во одредени случаи да добијат медицински третман и во некои ретки случаеви и операции. На тој начин ние се надеваме дека целосно ќе направиме згрижување на пациентот во нашата институција од поставување на дадена диагноза со генетска основа па се до третман и советување. Вие неодамна прославивте 14 години постоење, Аџибадем Систина, веќе имавме можност да ви честитаме, сега лично и вам ви честитаме, но она што е добро за пациентите, токму што по тој повод вие креиравте понуди, пакети. Ајде уште еднаш да им доловиме на гледачите и на потенцијалните пациенти кај вас, за какви пакети станува збор? Што се им се нуди? Да, од почетокот на годинава ние прославивме 23 години од отварање на специјалната болница за гинекологија и акушерство Мала Богородица и прославивме 14 години сега на 7 април од клиничката болница Аџибадем Систина. По тој повод и со цел да ја подкренеме свеста за превентивните прегледи, нашата болница креираше викенд пакети за најчистите, да кажам, диагностики. Мислам дека одделот за гинекологија има викенд пакети, радиологија, кардиологија и можеби некои други. Исто така и диагностичките лаборатории за време на викендот за 50% ги спуштаат анализите, најчистите лабораториски анализи. Секој работен ден од 8 до 20 часот може да се секој викенд, сабота или недела од 8 до 20 часот може да се земе анализата, додека резултатите можат да бидат интерпретирани од страна на стручно лице во просториите на диагностички лаборатории секој работен ден од 8 до 16 часот. Дали и овие генетски испитувања, тестирања за кои што зборувавме, влегуваат во тие пакети? Не, значи генетските тестирања не се вклучени во викенд промоциите, но ние имаме промоција која што трае подолго време, се однесува на кариотипизација на брачни парови или партнери, кои што се спремаат за забременување. Доколку двајцата направат кариотип, имаат 40% попуст. Тоа е направено за да ние им ја доловиме и да им ја приближиме можноста да ја детектираат генетската основа пред да се обидат да забременат или да добијат дете, обично исто и пред инвитро фертилизација е тоа важно, така што се надеваме дека на тој начин би можеле да им помогнеме на пациентите да имаат здраво потомство. Докторка, јас многу ви благодарам за овие можности што ни ги пренесовте, да знае секој пациент каде да може да се обрати. Суза? Јас сум навистина воодушевена од сето она кое што изминативе 20 и кусур години Аџибадем Систина го прави
и секоја чест и почит за сите новитети кои што први ги промовирате во нашава земја. Посакувам да има што посрекни приказни на крајот од целата посета. И по-негативни тестови, така му доаѓаат. По-негативни тестови, токму така. Огромна благодарност и еве на генетската лотарија никогаш не знаеме што ќе ни се падне, но да се надеваме. Късмет, да се надеваме дека дури и она што во генетиката ни е запишано со добра промена на нашиот личен животен стил можеме и нешто да подобриме. Апсолутно точно така. Ви благодарам многу за вашето гостување, воедно и да потсетам дека денеска 19 април е светскиот ден на црниот дроб, а за црниот дроб можеби малку и повторно ќе дискутираме